sunt Maria și tu scuci în Oslanu, tu cești Stef Namov și sunt treta bădălănie. Како се вика твојата нова песна што ќе пееш на Сидо? Мојата песна се вика Училишен ден. Омилен, пејач или пејачка? Мојата омилени пејачка се Блек Пинк. Како би се опишала себе си со три збора? Добра паметна дружелюбива. Омилено хоби? Пејање и гимнастика. Кој е твојот омилен предмет во училиште? И зошто? Мојата ме предмета физичко, бидејќи секогаш играм интересни игри. Која е најсмешната работа која ти се случила? Мојата најсмешна работа е дека прашав на кој ден се паѓа Велики петок. Кој е најдобриот совет кој си го добила од некого? Мојот најдобар совет е со труд успех. Што те прави срекна? Најмногу ме прави стрикна ме помог брат. Омилена игра и омилено место за игра. Омилена игра ми е замрзната агутка, омилено место за игра у чилишниот двор. Омилен музички инструмент. Мојот омилен музички инструмент ми е пијано. Кој е твојот омилен херој од филм или книга и зошто? Мојата омилена личност е Хейди Ламар, бидејќи таа го измисли бифито. Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Кога ќе пораснам, сакам да сум докторка. Како изгледа еден совршен ден за тебе? Мојот совршен ден би изгледал да сме со ручек со фамилијата или да бидеме на некој патување.